После 8-годишно успешно менаджирање како директор на Основното училиште Свети Кирил и Методи, Лили Бошевска застана на раководната позиција на Битолската библиотека, нов предизвик за продолжување на успесите. Три дена официјално сум во Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски, значи со решение од 28 поточно јануари, што значи многу кратко време. Веве го користам овој период да се запознам со прво со вработените, бидејќи секогаш човечкиот потенцијал е оној најважниот, без кого ни една установа, ни една институција не може да функционира. Токму на тоа и дадов приоритет овој период. Извинативе неколку дена Бошевска ги посветила на човечките ресурси, запознавање на вработените, нивните планови, обврски, проблеми и слично, зашто според неа тимот е најважен за успешно работење. Програмата за работа е веќе позната и проектите со кои библиотеката конкурирала при Министерството за култура. Беше овие денови и ги разгледувавме, да видиме што друго би можеле да направиме, сето она што е надвор од таа одобрена програма, секако ќе биде во рамките на интерни проекти на библиотеката, кои што се финансираат претежно со самофинансирање, што значи навистина планираме голем број на активности и токму значи во тој период еве и доаѓате кога договараме што се ќе работиме оваа година. Мирно и без грижа на совест ја оставила претходната функција со објаснување како што вели, ме замени со одветен човек. Многу неблагодарно кога напуштате некоја функција, а потоа нема подготвен човек кој што би ве наследил на тоа работно место. Тоа значи во претходната установа, претходната организација каде што работев нема да се случи, бидејќи навистина личноста, значи би ја спомнала Кристина Полизовска, навистина е подготвена и како човек, и како карактер, и како познавач на работите. Првата активност како нов директор на библиотеката Бошевска ќе има овој петок на промоцијата на новото дело на Благој Николов.